По завршувањето на регуларниот дел од одбојкарското првенство на Македонија, екипите на Струмица и Вардар се пласираат директно во полуфиналето од плејофот за шампион на Македонија. Другите две екипи кои ќе треба да ѝ се спротистават на најдобрите екипи, ќе играат меѓу себе. Трето пласираната екипа, тоа е екипата на Проби Штип, ќе игра против штипската екипа Мавис, а екипата на Синалко, која е на четвртото место, ќе игра против Сушево Василево, која е пето пласирана. Од лигата испадна екипата на Шкендија, штипската екипа Мавис го зазеде шестото место со вкупно 13 бодови. Утре почнуваат универзитетските спортски игри кои традиционално се дел и чествување на патрониот празник на Универзитетот Гоце Делчев, 27 март. На 13 март во 14 часот универзитетските спортски игри ќе бидат отворени од кошаркарските екипи од сите факултети при Универзитетот Гоце Делчев. Игрите ќе се одиграат само меѓу студентите на универзитетот. На 14 март, четврток, настапуваат одбојкарите, а на 20 март ќе се натпреваруваат пингпонгарите. Натпреварите ќе се одиграат во спортската сала Јордан Мијалков. Во хотелот Сплендид во Будва се одржа борба за шампионската титула во категоријата од 88 килограми во кикбокс помеѓу црногорскиот ас Иван Стругар и рускиот кикбоксер Кирил Иванов. Црногорецот Стругар е новиот првак. Увертира на овој меч беше мини дуелот меѓу репрезентациите на Македонија и Црна Гора. За репрезентацијата на Македонија настапи штипскиот кикбоксер Далибор Огњанов, кој на поени го победи црногорскиот кикбоксер Марко Николич.